Добро вечер, се вклучувам, повторно зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, 23 април, а тоа е Светски ден на книгата, воедно да го честитам и роденденот на YouTube. 20-ти јубилеен. Книгата е најверниот пријател на човекот. Без книга не се може, тоа секој еден од нас одлично го знае. Книгата е основа на секоја една наука. Се наоѓаме во временски период пролет, кога некои поминаа, некои се во тек, а некои ќе бидат како овој во Скопје, меѓународни сајми на книги, каде препорачувам, топло препорачувам секој еден да отиде да си купи, да си ја поднови домашната библиотека со колку што е можно повеќе книги. А тие кои им фалат да комплетираат едиции и библиотеки, нели, тоа да го направат. Напишаното во книгата не може да се замени со ништо, и тоа секој еден го знае одлично, без разлика дали сакал тоа да го признае или не. Со книгата треба да се дружиме колку што е можно почесто и колку што е можно подолго. Од книгата може да се научат многу работи, треба да го искористиме секој еден момент за тоа. Треба да се вложува во образование пред се, се оди напред, секоја наука секојдневно сѐ повеќе и повеќе се развива. Библиотеките се збогатуваат со библиотечен фонд, така треба да биде и дома, да продолжиме да ја негуваме библиотеката. До нареден пат, поздрав!